Откако деновиве интензивно течеа градежните активности за тампонирање и приготвување за нејзино асфалтирање, улицата Кузман Јосифовски Питу во населбата Стар Расадник во Делчево доби нов асфалт. Поставувањето на нов бетонски асфалтен слој во дебелина од 12 сантиметри и тоа како ќе биде доволен да се санира состојбата на улицата која што претходно беше полна со ударни дупки и деформации, за граѓаните на Стар Расадник ова значи остварување на ветувањата кои што претходно ги даде општината Делчево на чело со градоначалникот Дарко Шехтански. Улицата ни беше у лоша состојба и после некое време локалната самоуправа реши да се обнови таа улица и да се прошири, пошто беше тешка за одење целата крш и сега дојде време да се направи како што треба. Беше обештено одавна, меѓутоа дојде време и да се направи, да се обнови и сега малку ќе дојде подобро за населбата тука, за улицата, за луѓето. Инаку новиот асфалтен слој на улицата Кузман Јосифовски Питу е во должина од 180 метри, а со широчина од 9 метри. Истата располага со две коловозни ленти и со тротуари од двете страни. Во населбата Стар Расадник има 400 куќи, а живеат 1000 жители. Ова асфалтирање ќе значи и тоа какво олеснување, особено за возачите кои што има мака да пристапат до оваа улица.